со повркаот пред музеот на град Скопје, па се до зградата на Тутунски комбинат. Беше одржан така наречениот марш на живите по повод 75 години од депортирањето на 7144 македонски евреи во логорот на смртта. Меѓу присутните на маршот беа и премиерот Зоран Заев и неговиот бугарски колега Бојко Борисов. Делегациите положија свежот цвеќе и се поклониа пред споменикот во кругот на некогашниот монопол, подигнат во сеќавање на жртвите. Бугарскиот премиер Борисов изрази огромна тага и жалење за сите изгубени животи од нацистичката машина. Ако, пази Боже, допустаме пак подобни събития, значи сме много глупави и носиме одговорност и сегашните политици. Така че, светла им памет, не сме ги забравили, те са в нашето съзнание и затова всички сме дошли да почетеме, да поскърбиме заедно с македонския народ за тези, които не са успели да се измъкнат живи от нацистската машина. Премиерот Зоран Заев го поздрави присуството на владините представници од Бугарија, Руманија и Босна и Херцеговина, нарекувајќи го историски и цивилизацијски чин. Македонскиот народ е сплотен во осудувањето на овој немил настан. Историјата се повторува само за оние кои што остануваат слепи кон минатото, истакна Заев. Нивниот најголем престап беше нивното постоење, нивната култура, нивната традиција, нивната заедница. Затоа беа казнети со најдраконската казна и предвреме оттргнати од своите најблиски, од својата земја, од своите животи. Геноцидот над евреите во Втората светска војна беше борба на деструктивни и антицивилизацијски сили против сета добрина и љубов, против пријателството и човештвото. Како дел од одбележувањето на годишнината, во собранието беше одржана и комеморативна седница. Ноќта меѓу 10 и 11 март 1943 година, македонските евреи биле уапсени и затворени во монополот, а потоа депортирани во Треблинка. Ниту еден од уапсените не се вратил.